Во петок на 21 август во салата на Мултикултурниот центар во Кочани со почеток во 20 часот Тијана Јови ќе го одржи својот прв солистички концерт на флејта. На програмата се дела од Бах, Хендел, Доплер, Прокопиев, кои ќе бидат исполнети во пијано соработка со Оливер Стојменов, професор по пијано во Основното музичко училиште Ристо Јуруков во Кочани. Концертот е под менторство на Ангелина Катмерова Алексова, магистар по флејта, во чија класа Тијана Јови го заврши основното музичко образование. Во текот на школувањето Јови има освоено дваесетина награди на натпревари по флејта во државава и во странство. Меѓу нив се и првите награди на меѓународниот натпревар во УП, Република Србија во 2014 година, на државниот натпревар по камерна музика во Скопје во 2015 и првата награда на државниот натпревар на млади музичари во 2013 година. Својот успех го докажува и со специјалната награда по предметот Историја на музиката што ја освои годинава на државниот натпревар по музика во Скопје. Во текот на школувањето има посетувано семинари кај познатиот професор по флејта Дејан Гаврик, кај швајцарскиот флејтист Емануел Пају и кај истакнатиот професор по флејта на Факултетот за музичка уметност во Скопје Страшо Темков. Настапот пред кочанската публика за Тијана Јовик претставува посебен предизвик и јавно прослушување пред почетокот на новата учебна година. Јовик заврши прва година во Државниот музичко-балетски училишен центар Илија Николовски Луј во Скопје, во класата на професор Симона Марочковска Манойловска.